Добро утро. Ова утро, овој вторник е резервиран за гостување на народниот правобранител. Имам чест да го представам Насер Зибери, народниот правобранител на Македонија. Добро утро, добро дојдовте во студиото на Тело. Добро утро, добро ве најдов. Ке зборуваме генерално за 2024 годината што ја испраќаме, на какво ниво се основните човекови и граѓански права во Македонија. Меѓутоа ќе отвориме и телефонски линии за вашите јавувања, почитувани гледачи, на кои ќе можете директно да поставите прашање за народниот правобранител. На почетокот ќе си земам привилегија јас да го поставам првото прашање. Господине Зибери, минатата седмица одбележавме меѓународен ден на човековите права. Генерална оценка би сакал да замолам со оглед на бројот на представки и со оглед на вашиот впечаток во текот на оваа година. Зрееме ли како општество, како демократска средина, или и натаму сме во некои стеги со оглед на бројните прекршоци на основните граѓански права за кои сведочиме скоро секојдневно? Во целина земено ситуацијата е статус кво со минимални подобрувања, но морам да кажам дека во одредени области се чувствува тренд на намалување на бројот на представките, што е еден од индикаторите дека состојбите се подобруваат, но за жал во одредени други области бројката на поднесените представки покажува тренд на зголемување, што значи и влошување на состојбите во тие домени. Вие убаво кажавте, пред 10 дена, поточно на 10 декември, се одбележа Меѓународниот ден на човековите права, кога во далечната 1948 година Генералното собрание на Обединетите нации ја донесе Универзалната декларација за човекови права, во која уште тогаш се детектирани сите проблеми со кои се соочуваат општествата, и за жал тие проблеми и ден денес се присутни скоро во целиот свет, вклучувајќи ја и нашата земја. Велите во Македонија статус кво, во некои делови има намалување на бројот на представки, во некои дел зголемување на представките. Меѓутоа, генерално, оценката е дека нема ниту поголем пат, ниту подраматичен раст во однос на зреењето на почитување на човековите и граѓански права. И тука генерално се надоврзува едно прашање. Во Македонија, генерално последниве години, народниот правобранител како институција, како омбудсман, се соочува со голем број предизвици. Кадровска неекипирана со оглед на завршените мандати на голем број ваши заменици. Потоа буџетски недостаток, финансиски средства, пари недостигаат секогаш. Вие дури имавте организирано протест, односно вашите служби, вашите вработени организираа и протест за зголемување на буџетот. Односот на државата кон народниот правобранител е евидентен и по разгледувањето и усвојувањето на вашите годишни извештаи, обврска на парламентот да го направи тоа што речиси во секој случај се пробива, односно се усвојува со многу големо задоцнување или воопшто не се усвојува. Тоа го покажува третманот на државата, на институцијата која е задолжена да се грижи за промоција на човековите права. Значи некаде на крајот сте сосема неважни како институција која е веројатно единствената адреса на која граѓаните може да тропнат. Вие убаво го лоциравте проблемот со кој во моментов, но би рекол и би подолг период се соочува институцијата народен правобранител. И би рекол дека сите овие прашања кои ги спомнавте кулминираат со еден многу голем хендикеп кој го имаме, а тоа е акредитацијата со статус А на нашата институција како национална институција за човекови права. Согласно меѓународните стандарди утврдени од страна на Обединетите нации, една национална установа за заштита на човековите права треба да има највисок стандард на самостојност, и тоа финансиска, кадровска, просторна и секаква. И тие параметри кои го покажуваат и докажуваат тоа се утврдени на во Париз, со така наречената Париска декларација, но и со принципите на Венецијанската комисија. За жал, нашата институција по ниту еден критериум не ги исполнува овие услови. Вие спомнавте дека се соочуваме со истек на мандатот на повеќе заменици. Јас ќе кажам дека од 6 регионални канцеларии во 5
им е истечен мандатот и тие канцеларии се без своји заменици. Во самата институција од 4 заменици на 3 им е истекнат. Само еден заменик имаме во институцијата актуелна. Тоа директно се рефлектира врз функционирањето на институцијата, зашто големиот број на представки, големите проекти кои ги водиме како истражување, како анкетирање, промоцијата и така натака, се непокриени доволно од страна на институцијата заради овој недостаток. Што велат надлежните во собранието за ова? Не им требаат, сметаат дека може вака народниот правобранител да функционира? Или веројатно покажувате дека последниве години функционирате на овој начин, па си велат што ќе им се други заменици да трошиме буџетски пари? Може би тоа е начинот на кој се размислува, но ние со крајни напори се обидуваме да ги покриваме активностите и да ги извршуваме обврските, зашто ние имаме законска обврска да ги примиме представките во законскиот предвиден рок, да постапуваме и во законскиот предвиден рок да вршиме испитување на наводите изнесени во представката и соодветно да одговориме на граѓаните за нашиот став во однос на нивните поплаки. Тоа секако дека прво не може на долг рок да се издржи и второ секако се одразува на квалитетот на нашето функционирање. Како илустрација на ова само да докажам, фактот дека во просек во последните години во институцијата пристигнуваат околу 3000 представки. На тие 3000 представки институцијата минатата година само на 30% од вкупниот број утврди повреда на правата на граѓаните. Другите не строевте да ги разгледате или? Не, ги разгледавме, но како резултат на недостаток на кадарот, недостаток на средствата, одвојување поголем простор за испитување на состојбите, тие предмети се затворени со констатација дека нема повреда на правата. Длабоко сум убеден дека тој простор е многу поголем. Ако не повеќе, но верувам дека во 50% од бројот на поднесените представки, доколку се направи добро истражување, испитување на сите проблеми во институциите за кои се однесуваат, може да се констатираат повреди на правата. Да не зборуваме сега за другите сегменти околу статусот на стручната служба, која е крајно демотивирана со постојниот начин на наградување, односно личните доходи, за кој факт, како што спомнавте и вие, беа принудени минатата година да протестираат пред институцијата. Од ова што го чув, разбрав дека немате намера да правите нова систематизација. Си останува таа бројка и таа екипираност. Имавте ли, например, во оваа смисла средба со актуелниот собраниски спикер Гаши, например, за како прв меѓу еднаквите во парламентот да ви каже каква е намерата на парламентот, дали има план или дали на дневен ред ќе се најде наскоро избор на нови заменици? На претседателот му имаме доставено укажување да постапката за разгледување на годишниот извештај на народниот правобранител и постапката за избор на заменици, зашто тоа е надлежност на собранието, да биде во рамките на законски предвидените рокови и услови. Ви одговори? Не. Додека со премиерот се обидувам месец дена да воспоставам контакт, да му ги изложам сите овие проблеми, да му укажам на забелешките што ги има и Европската комисија, нотирано и во самиот извештај, и другите меѓународни релевантни фактори, почнувајќи од Советот на Европа, дека Македонија добива сериозни забелешки за положбата на институцијата Народен правобранител. И од таму нема одговор. Сакам да верувам дека ова не е некоја тенденција. Сакам да верувам дека заради вкупните состојби во земјата се уште нема најдено простор да се седне и сериозно да се разговара, бидејќи вие знаете дека во собранието во изминатите 4 години најгласни во
поддршката на годишните извештаи на Народниот правобранител и во препораките што ги даваме за надминување на проблемите, беа токму пратениците од тогашната опозиција, актуелната власт. Сега е обратно, веројатно. Да, и во сите заклучоци на комисијата беше искажана поддршката дека ние целосно ќе ве поддржиме и да се стекнете со финансиска независност, да ја подобриме материјалната состојба на стручната служба, да не се случуваат овие блокади во процесот на избор на заменици и институцијата навистина да биде достојна во својот систем, согласно и неговата уставна поставеност. Зашто институцијата е уставна категорија. Не може да се има еден однос кој далеку е под нивото на институциите, не само во Европа, туку и во регионот. Ние останавме единствената институција без статус А согласно париските принципи. И секоја наша акредитација се одбива со забелешки дека вие немате финансиска независност, немате кадровска независност. Институцијата само 48% од предвидените и систематизирани работни места е пополната. Одливот на кадарот е се поприсутен, а истите не се пополнуваат со образложение дека нема финансиски средства. Веројатно тука да го заокружиме овој дел, требаше вашата оценка во однос на демократскиот капацитет и зрењето на почитувањето на човековите права, требаше да биде малце по строга, по-критична. По-критична, вие рековте статус кво, не е статус кво ако генералната клима во земјата ја уништува единствената институција која е создадена за да ги промовира човековите права, но ајде да не се занимаваме со народниот правобранител, да се занимаваме со граѓанските права. Во овој момент би ги повикал и гледачите да се вклучат активно во емисијата, колегите од режијата да го напишат нашиот телефонски број, веќе е напишан на екраните. Господин Забири, минативе денови исто така беше еден случај актуелен што покажа, барем според мене, уште еден начин, уште еден аспект на тоа колку нецивилизирано општество и стигматизирани, ксенофобични се однесуваме кон некои основни човекови права. Стануваше збор за трето оделенец, мало дете, кое наместо да биде интегрирано од системот беше стигматизирано и не само од родителите на соучениците во две училишта, туку и од добар дел на медиумите. Веројатно ви текнува за што зборувам. Да. Имаше бойкот на настава во две училишта затоа што под наводници некое проблематично дете било префрлено да учи во нивното училиште, повторно кажувам трето оделенче, ни криво ни должно, дете кој има право на образование како и сите, наместо да биде згрижано од наставниот кадар, па и со големо разбирање од родителите, тоа беше стигматизирано. Што вие како народен правобранител презедовте за да го заштитите правото на образование на ова дете? Најпрво дозволете ми да кажам дека за жал детските права се една од областите кои не само што нема подобрување во последниот период, туку за жал во одредени сегменти има и влошување. Еден од основните проблеми со кои на дневна основа ние се соочуваме се преставките во доменот на интегрираното образование, во кое спаѓа и проблемот што го истакнавте. За жал, тој проблем не е сегашен. Ние преставки во однос на поведението на тоа дете и реакциите на родителите, на соучениците, но и од училиштето, добиваме од прво оделение кога беше детето. 2 години, значи. Ова е трета година, практично. Ке може ли тука да ја прекинам, да ја памтите мислата, да им дадеме предност на гледачите, бидејќи чекаат на линија. Значи, за дете треба да ви должам да се доискажете. Поверете во програмата, кусо само изложите го вашиот проблем. Ве слушаме, поверете. Добар ден. Добар ден. Јавено прашање до народниот правобранител. Има ли право на војни инвалид да му блокира сметката на само да има применето лицето како војен инвалид. И повеќе пати е блокирано од извршител. Има ли право тоа да го прави извршител? Благодарим на прашањето.
Да, во однос на извршувањето и зафаќањето врз приходите на должниците од страна на извршителите е категоризирано по износот на примањата, а не по однос на карактерот и изворот на примањата. Така да доколку лимитот на пензија или надоместокот што го прима лицето го надминува прагот на обезбедено извршување, тогаш секако да може да биде. Без разлика што станува збор за воен инвалид. Доколку износот е под тој праг, извршителот не смее да пристапи кон извршување, ниту да ја блокира неговата трансакцијска сметка. Во однос на детето, трето одделение, 3 години, трета година рековте. За жал, морам да констатирам дека потврдија, бидејќи долго време е присутен проблем, потврдија сите фактори вклучени. Од самото семејство, од семејствата на другите соучесници, од институцијата, односно основното училиште, од Центарот за социјални работи, од просветниот инспекторат, од сите инволвирани институции потврдија. И оставија да едно дете, едно младо, невино дете, да се претвори во сериозен проблем за себе пред се. Тој е жртва на системот, жртва на сите овие фактори, но потенцијално да бидат или се жртви и децата соученици со него. Ние направивме во петокот уште еден увид во училиштето, ги обезбедивме сите докази материјални за начинот на кој е постапено, за превземените мерки и оваа констатација што ја кажав е токму врз основа на информациите кои ги добивме дека не се постапувало согласно прописите и не се превземени соодветните мерки. И затоа ситуацијата е дојдена до овој степен, односно на крајно лоша по однос на статусот на детето и другите соученици. Како натаму? Знаете, последните информации се дека детето следи онлайн настава, е вклучен во процесот на образование. Меѓутоа, во исто време, просветниот инспекторат упатува укажување до училиштето дека тоа не смее да се случи, дека детето мора да биде вклучен вратено на физичка настава. Физички вратен во процесот, воспитно-образовниот процес, но училиштето се уште нема најдено инструменти како тоа да го санира, односно како да се обезбеди соодветен воспитно-образовен процес. Се разбира, ние ќе го мониторираме случајот и понатака, ќе го следиме и процесот на активности на самата комисија која Министерството за образование го формираше и во која е вклучено и соодветната служба на Центарот за социјални работи и ќе бараме одговори како тоа дете да биде заштитено. Пред се детето да биде заштитено. Како другите соученици да бидат заштитени, зашто информациите наши и од увидот во документите, каде што е нотирано, е дека детето може да предизвика сериозни проблеми за своите совршници, но и односот негов кон наставниот кадар. Ние не треба да замижиме пред овие факти, напротив, треба да се превземаат сите мерки и соодветните третмани од страна на надлежните служби, таа ситуација да се санира. Зошто примерите од Србија ни се многу свежи, каде што катастрофално заврши еден случај и последиците беа навистина травматични. Добро, многу брзо ни минува времето, уште 10 минути имаме, во 10 мора да завршиме бидејќи е време за второто информативно издание. Кога станува збор за правата на децата, рековте има назадување. Кусо само со години е евидентно тоа и на секоја крстосница, зборувам за децата кои се принудени на питачење, ги гледаме на улиците, ги злоупотребуваат очигледно родители или возрастните кои се грижат за нив. Зашто станува збор? Немаме механизам во системот или генерално отсуство на политичка волја или се купува некој социјален мир, што не можеме тоа да го решиме по примерот на некои други по сериозни земји од нас, кога станува збор за децата питачи на улиците? Во прашање од се помало од овие сегменти што ги спомнавте,
ние во пресрет на Меѓународниот ден на правата на детето публикувавме едно истражување токму за состојбата со децата на улица, односно децата кои питачат. Податоците се поразителни. Тргнувајќи од основниот факт дека земјата нема список и регистар колку деца има на улица, колку деца питачат. 33 години ние уште не можеме да преброиме. Да, и како ќе креирате политика ако вие немате представа за колкава бројка станува збор? Каде се тие присутни и соодветно да се реагира? И не само тоа, истражувањето покажа дека свеста кај родителите за тие деца кои се згрижени во семејствата е под секакво ниво во смисла на заштита на тие деца, тргнување од улица и враќање во образовните институции. Надлежните институции, центрите за сместување на овие деца недостасуваат во нашата земја во целата држава. Освен во Скопје, каде што постојат 3 центри за сместување на ваквите деца, со по 24 сместувачки капацитети, што значи вкупно 70, во земјата не постојат центри каде што овие деца може да се повлечат и потоа да се работи со нив и да се обидува во координација со центрите за социјална работа, во соработка со нивните родители, децата да се вратат во образовниот систем. Дури истражувањето ни покажа дека голема е бројката на родители на овие деца кои сметаат дека ова е исправен начин како да се заработи коркалеп за тие деца. Дека ги мотивираат дури, не само што ги поддржуваат, туку и ги мотивираат тие деца да излезат на улица. Многу работа и многу потврдување на системот повторно. Добро, да им дадеме повторно збор на гледачите, бидејќи мислам дека има некој што чека. Ако има, повелете во програма сте. Кажете го вашиот проблем. Ве слушаме, ве молам Кусо, во интерес на времето побрзо. Имено не го слушаме. Ало? Да, повелете. Добро утро. Добро утро, ве слушаме побрзо во интерес на времето, ве молам. Се извинувам, јас сум од Гостивар. Ме слушате? Повелете, да, ве слушаме. Ние сме од Гостивар. Сакам да го прашам нешто господинот. Во случај за тоа сега пред малку што го зборевте, доста деца имат во Гостивар што е како што спомнавте, но не ги стават во школу да бидат, тоа што изволтирани се поведеме ромчина, се цигани, се питачат едно друго. Како да направите да дојдете и да пратите екипа од кај вас, да видите што како, пошто доста стварно деца имат што се ромчина и ги изволтират ностоп. Само што да ги видат че речат циганчина се, не ги примаме нечисти, не прљави, не она. Добро, ви благодарам на јавувањето, за тоа зборувавме до сега. Не, еве кратко ќе го кажам дека имаме представа за тоа што се случува и во општина Гостивар. Зошто во истражувањето беше опфатено и територијата на општина Гостивар и Центарот за социјални работи во општина Гостивар ни изнесе податок дека само 10 дечиња се на улица, што апсолутно не е точно. Не одговара на реалност. Но нивниот регистар евиденција за тоа дава таков податок. Значи крајно необјективен пристап. Добро, бидејќи времето останува помалку време, генерално во 2024 година още испраќаме на што рековте има во некои области пат, некој статус кво, во некој напредуваме, на што најмногу се жалат, каде има најголеми повреди и кои се тие институции кои најфлагрантно ги кршат основните човекови права во Македонија, па ги игнорираат и вашите забелешки. Може ли тука една генерална оценка? Во однос на представките, годинава има зголемување во делот на заштитата на животната средина. Што е добро на некој? Да, проблеми кои се и реално присутни. Фактот дека неколку градови, вклучувајќи го и главниот град на нашата земја, во последно време е на врвот на градови, на светска листа. Да, по квалитетот на воздух, доволно зборува за тоа каква ни е состојбата. Каде потврлуваат тука? Тука потврлуваат
и единиците на локална самоуправа, и соодветните инспекторати за животна средина и другите надлежни институции. Само како податок зашто ни е ваква состојбата. Во над 50% од единиците на локална самоуправа не постојат инспекторати за животна средина. И вие очекувате да во тие подрачја да не се случува тоа што не се случува. Фактот дека имаме енормно користење на минерални суровини без никакви критериуми, имаме нехумана градба, намалување на зелени површини, загадување на води, А нема кој тоа да го контролира? нема кој да го контролира. Согласно законот за локална самоуправа, тие единици може да побараат помош од Државниот инспекторат за животна средина. И кога им се обраќаат, тие велат, ние не можеме да ги покриеме со овие средства и овој кадар нашите надлежности што ги имаме согласно закон, а не да доаѓаме и на вас. Слична е состојбата и во област на градежништвото и така натаму и така натаму. Исто така, зголемување на бројот на преставки има и во областа детска заштита и во областа на граѓански состојби. Има намалување во делот на извршувањето и тоа како резултат на подобрување на состојбата. Подобрување како резултат на измените на законот за облигациони односи во делот на ограничување на висината на каматата, но не и во делот на застарување на предметите. Состојбата исто така воопште не е добра во делот на затворите, односно затворските проблеми кои ги следиме со години остануваат конзистентно многу сериозни и лично се надевам дека новото раководство на управата за извршување на санкции со тие оптимистички најави дека ќе се преземат сериозни мерки, дека ќе се подобрат условите, да дадеме простор тоа да го видиме и на пракса. Од ово што ве чув, кај да фатиме не чини сериозни проблеми. Сериозни проблеми. Во секоја област, во таа смисла уште еднаш ќе ве замолам, можеби, односно да ја преформулирате оценката за степенот на човекови права во Македонија, требаше да бидете построг. Мора да бидам објективен дека во одредени области има подобрување, во одредени области има уназадување. Во однос на статусот и позицијата на институцијата Народен правобранител сум крајно незадоволен. Господин Зибири, и за односот на собранието и за односот на владата кон оваа институција. Ниту едната, ниту другата не ги извршуваат своите по устав и закон дадени надлежности и обврски. Господин Зибири, ви благодарам многу за гостувањето во оваа година. Ви посакувам поголем успех и повеќе одбранети граѓански права во 2025 година. Ние како Телма ви остануваме верен сојузник во тоа. Ви благодарам многу за можноста.